Првиот проект, што во Театарот Војдан Чернодрински во Прилеп се подготвува според програмата поддржана од Министерството за култура за 2021 година е представата Светулки, која се поставува под текст од хрватската авторка Тена Штивчик, во режија на Драгана Милошевски Попова, која првпат соработува со Прилепскиот театар. Во представата игра поголемиот дел од ансамблот на театарот драматурзи се Ивана Нелковска и Лидија Митовска Георгиевска, сценограф е Валентин Светозарев, а костимите се на Розе Трајческа. Музиката е изработува композиторката Ирена Топовик Драговик од Србија. Тена Штивчик е една од најпоставуваните хрватски актерки. Со својот ненаметлив стил, таа дава искрена слика за тоа како изгледа животот во 21. век, преку призмата на различни секојдневни ликови, представени од неколку различни генерации и социјални профили. Текстот за представата третира актуелни прашања кои се поврзани со индивидуалната потрага на животниот пат. Протагонистите се заглавени на еден аеродром, на пола пат до својата конечна дестинација и не можат да го продолжат патот поради неочекувано невреме. Заглавени во таа транзит зона, тие ги преиспитуваат своите животи, желби, своето минато, тоа за кое копнеат и тоа кое сакаат да го заборават. Во една навидум едноставна и минлива состојба, тие прават силни одлуки што ќе им го променат животот и целиот светоглед. Современиот пристап во сценското прикажување на режисерката Драгана М. Попова, филигрански, ќе го надополнува действието, давајќи му суптилност и леснотија во играта. Представата треба да оствари интимна врска со публиката преку откривање на навидум едноставните, секојдневни животи во контраст со тежината која тие ја содржа и ја носат во себе. Премиерата на представата е планирана за крајот на јуни.